Хајде еден пример, една случка да раскажеме која мислам дека ќе биде интересна. Па толку и тоа е дел на професијата со која сум се бавил толку години. Не знам ни сам колку илјади ручеци и вечери. Меѓутоа ручеците и вечерите мене, така ја барем сум ги доживел, никогаш не ми биле важни заради јадењето и пиењето, туку заради пак средбата и разговорот, пак нешто да извлечеш ново, интересно или да кажеш, да пренесеш. А дипломатите се луѓе кои имаат неверојатен апетит. Не сум видел ни една професија кај што толку се јаде и тоа баш онака многу. Суживање. Да, суживање и многу. Ја не сум, морам да кажам, од тие и сум правил некои чудни ситуации кои ќе дојам дома после вечера дипломатска, ќе дојам дома и прва работа што ме прашува сопругата како беше, ја викам, јас сум гладен. Вика, како вика, гладен, сега дојдеш од вечера. Викам, не, не, јас сакам дома да си јадам нешто домашно. Да, веројатно тоа ми не да стасува. Да, и така што после силни дипломатски вечери, главно се завршувало дома да си вечераме повторно. А што се несува до пијалоците, нормално развиваш, бидејќи ти служат секојаш врвни вина, врвни пијалоци, те интересира. Тоа и почнуваш да го примаш како дел од тој ритуал, така да го наречеме. И така за вискито ми се разви интерес. И дури и добри опклади понекогаш знаат да паднат. Да, така е. Таа опклада беше спонтана. Не, таа опклада беше спонтана. Тоа беше со Хомбах, која дојде со женема една вечер во Берлин на гости кај нас. И проба неколку вина, црни вина служа и ги погоди на вистина кое е француско, кое е италијанско, кое е шпанско, наше и така. И потоа ја му реков, викам, ја не можам со тебе во вината, така сам правил, можеме во виски. Е, како? Викам, ја можам. И не ми веруваш и 1000 марки. Викам, там ако погодиш. И донесува 6 врсти виски, ги ставио 6 чаши, јас после бев свртен нормално со грб, пробав од секој и ги погодив сите 6 врсти. Тој беше збркано. И па како тоа е, искрено кажам? Па, сте љубител на така, не, или чисто не, истражував? Да. Не, сум читал разни книги на таа тема. Сум модел, сум бил у Шкотска гостин, у замок на еден од најпознатите шкотландјани после, у тој период Втората светска војна и понатаму, личен пријател на Черчил и на Тито, сер Фицрој Маклейн, и бев негов гостин. И кога бев негов гостин, тој ми покажа како нели, шкотландјанин и како се прави виски, има таму они свој подрум кај што праве, и како се пие, и како се пие, и бојата како се формира, у зависност колку долго се држи, во каква врста на пуриња. И сето тоа и после сватив дека у основа треба прво бојата да ја разликуваш, кај тие што ги викат они молд виски, по-чисти виски, е бојата по-бледа од оние кои се овие што ги знаеме од секој ден видето и од потрошувачката, е малку по-темна. Второ, кај едните почувствуваш една мала горчина, важно е кога тестираш тоа тука во грлото да го тестираш, не толку ни на јазикот, кој ќе помине пијалокот, тогаш таа финеса доаѓа до израз. И така се, да не должам. Да, но тоа се детали кои ќе ги научиш, ќе ги слушнеш од некого и самиот ќе се заинтересираш и кога ќе ги проучиш, после не е ни толку тешко да... Интересна приказна, затоа и ве запрашав тоа. А се разбира со другарите, мои пријатели сме, која сме били добро расположение на вистина. Знаеле, да. И тоа е една важна компонента. Морам да кажам дека доста сум издржлив на тој терен, затоа што имало обиди и со тоа да се манипулира. Да, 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 да. Еднаш на Куба, тоа ми се случи во младите денови, прв пат која бев. Тамо беше забрането виски да се пие, од идеолошки причини, тоа империалистичко, империалистички пијалок, и само рум се пиеше. И доматините
ja mislim, 4 ili 5 šišenja ruma. Morah me da ispijem za relativno kratko vreme, za 2 sata. I normalno me, nevjerojatno me fati, i glava to počne mi se vrti. Istrčav na brzina do kupatilo i su najladna voda što imaše, se istuširav glavata, da dojedam na sebe se. I se vrativ nazad, poti posle trebaš i razgovorime koje su nivde imame, podgotovke za jedna seriozna konferencija. Što se čovjek po nekoga što treba da pobedi da izdrži? Da, ali to je beše sve, to je be metodi na nekoj državi, nekoj režimi, da se steknat prednost, da doznat nešto i tako, da ve isprovocirat, ali da ne bide provokacija ta gruba. Ima se kakvi... E, posle toga, vikam se, jakim vratime, milo za drago. Nije si donesokme sepak viski. Imavme u diplomatskata pošta, koja ne smije da se kontrolira, inako nema da dozvolja da bi da vneseno. I izvadivme viski, pijevme viski.